Добро вечер, почитувани гледачи, во следите најновото издание на Жешко политичко лето. Вечерва за актуелните теми разговарам со пратеникот од СДСМ Мартин Костовски. Добро вечер и добро дојдовте во Канал 5. Добро вечер од моје име, благодарам на поканата. Се надевам дека ќе дадеме соодветен одговор на сите актуелни теми кои што се во моментот во државата. Так, имаме околу 20 минути кога разговараме повеќе околу собраниските теми. Од денеска ВМРО-ДПМНЕ почнува со собирање потписи за организирање на референдум за укинување на договорот за добрососедство, бидејќи Мицковски смета дека овој договор е практично коренот на сите проблеми кои што излегоа во државата во односите помеѓу Македонија и Бугарија. Дали сметате дека е можно да се укине овој договор, а да нема импликации на преговарачката рамка? Референдум против Европската Унија нема подршка и нема да успе. Со ваквата констатација го почнувам одговорот на оваа теза или оваа актуелна тема. Вчера имавме можност, односно сношти, да видиме една тотално неразумна, непатриотска, нерационална одлука на Христијан Мицковски, се со единствена цел да успее да се представи во своите местни комитети како тврд орев или некој кој што еве застанува на бранекот на одбрана нешто кое што ниту е продадено, ниту ништо. Прва и основна работа, ние отпочнуваме, веќе ги почнуваме преговорите. За неполни 10 дена започнува скрининг процесот, каде што ќе бидат трасирани сите оние рамки за преговарачката рамка и воопшто ништо не е продадено. Како што може да воочат и гледачите, јас и вие денеска зборуваме на македонски јазик, ниту има бугаризација, ниту има асимилација. Единствено нешто што сака или што се обидува Мицковски и извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ да успее во наредниот период со ова референдумско прашање е со цел да ги задржат сопствените фотели. Како СДСМ ќе се постави во овој процес? СДСМ, значи, го отпочна долго очекуваниот, можам да кажам, слободно деценијски сон на генерациите пред нас. Сме многу близко на чекоро да станеме земја членка на Европската Унија. Со самото тоа ги оправдуваме очекувањата како на генерациите пред нас, така и на генерацијата која што денеска во моментот ја практицира власта, односно ги води политиките на Социјалдемократскиот сојуз. За среќа, огромното мнозинство или огромната подршка на граѓаните и сите политички партии е уште еден гарант дека овој европски пат ќе се изводи онака како што треба и Република Северна Македонија ќе биде дел од Европската Унија, односно од семејството на најразвиените, најбогатите и најпосакуваните земји членки. Добро, но еве да речеме доколку евентуално успее овој процес, доколку се организира референдум, дали вие гласачкото тело ќе го повикате да гласа против, дали да го бойкотира референдумот? За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, Социјалдемократскиот сојуз секогаш е конзистентен и доследен на одлуките и препораките кои што ги дава до своите членови, односно до граѓаните. Јас би се навратил на несериозниот пристап на ВМРО-ДПМНЕ во однос и на референдумското прашање за договорот од Преспа. Тие првим беа против бойкотот за тој договор, па потоа ретерирае и повикуваа на бойкот на самиот референдум. Во сам старт јас можам да потврдам и ги охрабрувам, ако гледаме себично егоистични политички, тие да продолжат на овој пат и да го спроведат референдумот до крај. Бидејќи тоа ќе значи трајна опозиција на ВМРО-ДПМНЕ, едно деструктивно, ретроактивно враќање на процесите на оваа партија. За среќа, во исто време, мора да бидеме и рационални како политичари. Имаме голема бројка или голем процент во ВМРО-ДПМНЕ кое што е проевропски настроено. И на отворена маса се спротивставува со Христијан Мицковски, сите оние климачи на глава кои што се првиот ешелон со работници на Христијан Мицковски. Зборувам и за пратеници, меѓутоа и за голем број на градоначалници, членство и така натаму. Имавме шанса да видиме на социјалните мрежи лавина на коментари, реакции и од истакнати партиски членови на ВМРО-ДПМНЕ, посебно чешната пресконференција на Христијан Мицковски дека воопшто, ама буквално воопшто не се согласуваат со ваквиот став на лидерот на партијата. Велите дека има Мицковски во своите редови и пратеници кои што не се согласуваат со неговите ставови, но дали може да не откриете дали поединечно вие преговарате со опозицијските пратеници? Јас лично, нити СДСМ, нити јас лично не преговараме со никој, туку оставаме на можноста и на шансата секој еден од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да се приклучи на тој демократски дух, проевропски дух во ВМРО-ДПМНЕ, на она голема енергија која што дефинитивно мора да победи во оваа опозиционна партија, се со единствена цел, бидејќи тоа не е добро само за ВМРО-ДПМНЕ, тоа е добро и за Република Северна Македонија, добро за граѓаните, за државата, да имаме јасни, гласни
позиции до поставени од страна опозицијата. Многу е лошо кога имаме момент ниту риба ниту девојка, да ја сакам во Европска унија, меѓутоа не сакам вака, не сакам онака. Пропаднаа сите лаги за асимилација, бугаризација, за продавање на минатото, за продавање на историјата. Повторно ќе кажам, ние сме горди македонци кои што зборуваат македонски јазик и така сме признаени во овој преговарачки процес. Ве прашувам за поединечно преговарање, бидејќи вице-премиерот груби неодамна рече дека имате секојдневни, како власт, имате секојдневна комуникација со опозициски пратеници. Дали тоа е она што велите дека има некои што не се согласуваат со Мицкоски или пак вие конкретно на тема уставни измени седнувате и разговарате? Тоа ми е конкретното прашање. Имавме ситуација со некакви памфлети кои се фрлаа внутраски изјави дека нема да се гласа воопшто во делот на уставните промени и за нивно присуство, нивната недоследност и нехраброст, немање став во овие битни државнички одлуки кои што еве СДСМ гордо ги донесува и без срам, без резерва и без калкуланство за собствените кариери, имиджот и рейтингот на СДСМ. Па што ако изгубиме избори? Ние сме свесни дека ќе ги победиме изборите, дека сме на вистинската страна на историјата. Тие мислат дека ние грешиме, меѓутоа граѓаните го кажуваат спротивното. Јас мислам, ги охрабрувам големиот дел од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и секој поединец поединечно да се охрабрат и да дадат свој допринос во европскиот пат на државата. Дали очекувате тоа преспа сценарио би го нарекла да се случи повторно со неочекувани опозициски гласови? Не знам во кој смисол го прецепирате тоа преспа сценарио. Да гласат меѓутоа пратеници од опозицијата кои што претходно не се очекуваше такво. Повторно ќе кажам, има сериозно луѓе на мои колеги, пратеници во ВМРО-ДПМНЕ, кои што не се служуваат и не ги прифаќаат оберучки народски кажано сите одлуки на Христијан Мицковски и повторно ја кажам, ги охрабрувам да се приклучат во овие историски моменти за државата, односно за остварување на нашиот сон да станеме земја членка на Европската унија. Впрочем, вчера владата го кажа својот план за самите преговори, бидејќи после скринингот, после уставните измени се очекува да се отпочне со отварањето на поглављата и се очекува до 2030 година за некои 7 години Република Северна Македонија да ги заврши преговорите да стане полноправна членка земја на Европската унија. Од ВМРО-ДПМНЕ неколку пати ве повика да закажете веднаш во собранието седница за уставните измени, ако сте сигурни дека има поголем дел од пратениците како што велите се проевропски ориентирани, зошто не се свика таа седница веднаш? Знаете како, тоа е уште една замка што сака да ја продадат во јавноста, бидејќи во моментот кога се наоѓате во ситуација ни лево ни десно, горе е високо, долу е длабоко, не знаете како да се однесувате ни спрема собственото членство, ни спрема јавноста, а тоа говори за несериозноста и неискрениот пристап на ВМРО-ДПМНЕ, особено на раководството на партијата и спрема членството и спрема граѓаните. Па сега фрлаат некакви информации во јавноста, те вака ќе биде, те вака ќе биде. Ке дојде времето, значи кажам, 10 дена почнуваме скрининг процес. Исклучително битна операција да ги детектира сите оние позитивни работи во општеството и сите оние негативни работи, се со цел да се трасира преговарачката рамка со корените промени на општеството. Уставни измени ќе бидат успешни, уставни измени ќе значат и де факто отпочнување на прво отварање на првото поглавје во преговорите, а верувате дека голем дел од пратениците на ДПМНЕ ќе учествуваат во самото гласање. Нема да ја напуштат целата како тоа што беше согласени на заклучоците. Но еве доколку не успее таа мисија со уставните суди, знаеме дека е услов за официјално отворење на поглавјата. За дали уставни суди кажат. За уставни измени. Да, така е. Дали доколку не успее таа мисија, на повидок се нови парламентарни избори, бидејќи тука ќе бидеме во тесно, нели? Нема уставни измени, нема почнување на преговори. Што по тоа? Знаете како, перцепцијата во јавноста е дека Христијан Мицковски остана сам со неговиот коалиционен партнер, прорускиот политичар Димитар Апасиев и неговата партија Левица. Тие посакуваат предвремени избори. Јас ќе кажам многу политички, многу конкретно, без ракавици. Избори имаше предвремени во август месец, на 20 август, каде СДСМ победи во две општини, освојувајќи две градоначалнички места. Притоа, на советничката листа за советници во општина Тетово, ВМРО-ДПМНЕ бележи енормен пат на гласови. Зборуваме за Океј, меѓутоа не со толкава мера. Зборуваме за средина каде што најмногу очекува да
поентираат, условно кажано, преку онаа матрица што ја продаваат во јавноста цел овој период и Левица. Добро, но Костовски, и ВМРО, се работи за мал број на гласови. Левица не освои ниту еден советник. За општина Тетово, се работи така, за мал број на гласови. Може... Дали тоа е мерило за тежината на гласачкото тело кое да, мерило е и ВМРО, да, факт е дека Димитар Ковачевски на првото изборно соочување го победи Христијан Мицковски, а така ќе биде на редовните парламентарни избори 2024 година. Добро, градоначалникот на Куманово, бидејќи вие сте Кумановец, така, како добро се сеќавам. Горд да. Кумановец. Така, а Максим Димитриевски најави ново политичко движење, рече дека повеќе детали ќе открие кога ќе биде договорен датум за парламентарни избори, ќе се обиде ли СДСМ да го обедини тоа незадоволно крило на партијата, бидејќи ова беше мислам го најави и премиерот Ковачевски кога застана на чело на партијата, дека ќе се обиде да ги обедини сите оние кои што досега не беа задоволни од политиките. Одговорот на вашето прашање и поставување на оваа актуелна тема може да одговорам од позади. Значи, СДСМ е обединето, СДСМ функционира, СДСМ води исправни политики за државата и за граѓаните. Тоа, впрочем, се докажа и на овие локални избори кои што беа воредни во месец август. Плурална Македонија од 91 година, секој има право да формира партија. Меѓутоа, Максим Димитриевски го покажа неговото вистинско лице. Тој доследно, можам да кажам, дека никогаш не бил вистински социјалдемократ. Во момент кога партијата нема да те кандидира или се уште не е завршена постапката за кандидат за градоначалник на најголемата општина во Македонија, ти да напушташ, да правиш некакви листи, а при тоа да правиш коалиција со ВМРО-ДПМНЕ е ништо друго, освен покажување на вистинското лице дека не е социјалдемократско. Нема солидарност, нема другарство, нема еднаквост, нема само почитување помеѓу партиските другари, така натаму и така натаму. Максим Димитриевски може да глуми стендап комичар, може да глуми пиар експерт, да снима песни, да пушта клипови во етерот, се со цел да се допадне преку граѓаните. Тој се работи, Кумановци знаете како викаат. Тој се ќе направи, ама нема да ја работи работата за која што сме го гласале. Факт е дека победи со подршка на ВМРО-ДПМНЕ, факт е дека се едно исто имат редовна секојдневна комуникација со Христијан Мицковски и во овој момент Максим Димитриевски е наш политички противник. Ние ќе се бориме да го разобличиме во наредниот период и да покажеме дека не е тоа што се представува цел овој период, дека еве тој се грижи за социјалдемократијата, дека па може да видите секојдневно или неделно еднаш излегува во една телевизија и немајки матрица, програма што да понуди на граѓаните. Тој цело време има крокодилски слози каде плаче, каде се жали дека еве сада сама може би знаете како, може би веќе му е криво и затоа тоа го зборува, меѓутоа секој се одлучува за својата политичка кариера. Така, ќе ве вратам малце пак на уставните измени, освен уставните измени тука се историските препораки, историските барања, дали се што бара Бугарија е прифатливо за владата СДСМ и владачкото мнозинство? Па кој може да помисли такво нешто? Секој рационален човек и човек кој што малку прати политика, дали на социјалните медиуми, на електронските пишаните, може да свати или го следи СДСМ, може комотно да се каже дека таква некоја будалаштина на никој во социјалдемократскиот сојуз не му паѓа на памет. Ние разговараме на паритетна основа. Историската комисија ќе има паритет, односно еднаквост во утврдување на ставовите за определени историски настани, за определени историски личности. Повторно ќе кажам, историјата нема да биде товар кој што ќе ни биде препрека во самиот преговарачки процес. СДСМ овозможи да ја то заокружиме преку овој преговарачки процес тапијата за нашето национално битисување, за она што значи македонци кои што зборуваат македонски јазик и живеат во држава што се вика Република Северна Македонија. СДСМ преку својата дипломатија, преку својата успешна дипломатија, реши деценијски проблем и тоа е факт. Го реши спорот со Грција со името, ја реши автокефалноста на црквата, го реши проблемот со Бугарија. Ние немаме веќе отворени прашања. Ние сме пример како треба да се практикува дипломатија и како треба да се за да ги практикува. За да затвориме треба држава. Уште работа. Меѓутоа на добар пат сме. Мора да се сложиме. Така. Во еден дел од првиот протокол со Бугарија, ова е една информација која што денови ви излезе за одбележување на 24 мај во Ватикан, пишува дека тоа е ден на бугарското образование и култура и словенско писмо. Дали овој празник Свети Кирил и Методеј е бугарски празник, како што го подпишале Димитров и Захаријева тогаш во 2019-та? Па ако гледаме на овие ставови кои што излегуваат од определени политичари,
ќе дојдеме до оној моментум на истите ставови кои што се практицираа мантрата на ВМРО-ДПМНЕ во времето на Никола Грујевски, дека ние сме земјата на сонцето, Александар Македонски се почнува од нас и така натаму и така натаму. Меѓутоа не сакам да се навраќам во минатото, сакам да зборуваме за еднината. Свети Кирил и Методи се се словенски просветители кои што ние си ги доживуваме како македонски. Има определени изјави, дека кога го слушате бугарскиот естаблишмент политички, може да се начујете се и се што. Да, и тие си го слават како нивни празници. Меѓутоа, зборувам за документ кој што е потпишан од страна. Славењето на заедничката историја е обврска од договорот за пријателство и добрососедство, потпишан од 2017 година, и да се стремиме тој договор да се испочитува, односно да ги нивелираме сите разлики помеѓу нас кои што се еве кочници за добрососедските односи. Добро, во собранието остана околу 80 точки полетните одмори кои што треба да се продолжат. Ова се закони и извештаи кои што не се процесуирани во собранието поради закочени и несвикани комисиски седници, што значи дека активната блокада на ВМРО-ДПМНЕ сепак има некакво влијание, нели постојано вие обвинувате дека практично тие не ги свикуваат председателите од ВМРО-ДПМНЕ не ги свикуваат овие седници. Како ќе се откочи собранието? Како ќе стане целосно функционално? Јас не можам да сватам дали е ова активна, дали е пасивна блокада, што добиваат ВМРО-ДПМНЕ преку нивното такво однесување во законодавниот дом. Па можам и да поставам јавно прашање дали немаат воопшто срам и одговорност спрема нацијата и спрема државата во овие тешки моменти. Знаеме дека се наоѓаме пред најтешката зима после Втората светска војна. Знаеме дека на тлото на нашиот континент има војна. За жал како генерација живееме во тешки времења. За жал како политичка партија имавме најтешка обврска во корона, во време на инвазија на две земји и така натаму енергетска економска криза. Меѓутоа, што е најбитно? Најбитно е како пратеник, ако си дел од народот и си негов представник, да дадеш се тој народ да те почувствува како свој избран човек кој што допренесува за олеснување на животот. За жал, граѓаните не го чувствуваат пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ, било кој да е, дека има некој фидбек за нивните потреби. Во услови на најтешка економска криза, да правите блокади, обструкции, мислам дека не оди никаде. Меѓутоа, повторно ќе кажам, кој што кажав и предходно, дека секој одлучува како ќе обшти со јавност и како ќе се однесува спрема своите гласачи. Ние сме тука да помогнеме во круцијално тешките времења, да обезбедиме доволно енергенци, да обезбедиме доволно храна, да можеме сите заедно полесно и подостоинствено да ја поминеме зимата. И самите кажавте, живееме во економска и енергетска криза. Дали за, како што велите, за граѓаните да почувствуваат, да ве почувствуваат како свој, дека сте дел од дека сте на исто рамниште, дали планирате вие како пратеници да се откажете од некои трошоци, би рекла комоцијата која што ја имате како народни избраници, се со цел повеќе пари да останат во државната каса, еве на пример како пратеничка група да поднесете некој закон за намалување на патни трошоци? Имаше такви идеи, но во пракса не видоа граѓаните апсолутно ништо. Апсолутно. Јас лично како Мартин Костовски, пратеник од Куманово од партијата СДСМ, ќе дадам поддршка за секоја таква иницијатива, можеби ќе иницирам во иднината. Во мојот мандат од две години, како пратеник, многу пати до сега сум покренувал некои иницијативи, каде што, еве, да излеземе во пресрет на сите оние социјално загрозени или маргинализирани групи во обштеството, да им го олесниме животот. Платата на пратениците или пратеничките трошоци многу пати до сега се тема на разговори. Повторно имаше предлог закон да, поднесен од Левица, чинам, но не го виде светлото на денот. Па да, не го виде, бидејќи беше поставено тотално неискрено од луѓе кои што Димитар Апасиев живее на 200 метри од собранија, пратеникот Крмов нема возачка дозвола. И тоа е PR фабрикувана предлог закон да се добие некој поем повеќе или некој лайк на Facebook. Меѓутоа, не разговарам со несериозни предлози. Што е суштината? Суштината што граѓаните треба да ја знаат, толку имаме можност да одговорам, Република Северна Македонија, низината економија е извозно ориентирана и сме зависни од увозот. Европската Унија, големите предводници во Европската Унија, особено Германија, гледаме секојдневно дека доживува невидени потешкоти во економското живење. Република Северна Македонија одобри пакет од 72 милиони евра кои што ќе бидат вбризгани на социјално загрозените групи. Притоа мора да кажеме дека ја покачивме минималната плата, ги покачивме платите во образованието, во полицијата, во детската заштита, во армијата, се со единствена цел граѓанино да може да ја преживе оваа
тешка зима. Со оваа септемвриска пензија веќе ќе видите какво покачување ќе имаат во просек од 2000 денари сите пензионери во државата. Сето ова е допринос за по-лесно справување со ценовните шокови. При тоа мора да кажеме дека имаме субвенционирана цена на сметките за електрична енергија од 80% кое што ја плаќа владата и намалување на ДДВ-то за струја од 18 на 5%. Сите овие мерки, особено во делот на субвенционирањето на струјата и намалувањето на ДДВ, ја чини државата 50 милиони евра годишно. Добро, уште многу работа годишно. Треба нели да се средат сите тие работи, ваквото... ве молам само во интерес на времето имам уште едно. Само да поентирам ако ми дозволите, субвенционирањето и намалувањето, откажувањето на своите приходи владата можеби нема да успее. Битно е сите да се вклучиме, како приватниот сектор, како јавниот сектор, домаќинствата, се со цел со добра реорганизација, квалитетно штедење да преживееме. Уште едно прашање за крај, повторно актуелна поранешната презентерка Бесмира Ејупи. Досега не слушнавме конкретен одговор од власта. Дали вие знаете, дали имате информација и дали можете да го потврдите тоа дека е вработена во Министерството за надворешни работи, се со цел да и се олесни патот да стане дипломатка, можеби како што претходно се зборуваше за во Њу Јорк. За жал немам информација, она што го проследив по медиумите и не би можел да одговорам на вашето прашање. Добро, ви благодарам за гостувањето Костовски. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам многу за вниманието со кое не следевте. Останете со програмата на Канал 5. Пријатно.